Здраво на сите. Јас сум Ана Стеванов, учам во Основното училиште „Никола Вапцаров“ Струмица и сум 14 години. Јас денес ќе ви го раскажам романот „Маската од Венеција“ од писателката Розалин Лејкер. „Маската од Венеција“ е историски роман кој што се случува во прекрасниот град Венеција. Во овој роман се зборува за љубов, пријателство и најразлични борби. Главните ликови во овој роман се двете девојки, Елена и Мариета. Тие учат заедно во училиште, каде што учат за музика и стануваат многу блиски пријателки. Тие си ветиле уште од мали дека ќе се поддржуваат во животот и секогаш ќе бидат таму една за друга. Но, кога тие пораснале, нивните животи се промениле. Елена била осудена да се омажи за богат, но суров човек од семејството Селан. А пак Мариета, таа се заљубила во Доменико Торези и се омажила за него. Но проблемот бил, помеѓу овие две семејства постоела голема омраза и старо непријателство. И затоа нивните пријателства не останале исти, туку тие се скарале. Во Венеција луѓето често носат маски, но маските не се само еден обичен украс. Тие претставуваат лаги, тајни и скриени чувства. Еден човек може да си го скрие неговото лице и ние да не знаеме дали тој е добар или само се преправа. Потоа во овој роман се случуваат многу борби. Елена и Мариета, кога се скарале, тие не знаеле на кој пат да одат. Едната сакала да оди со другиот маж, а другата со другиот. И затоа тие се скарале. Овој роман мене ми остави голем впечаток и се зборува за како тие ќе преживеат кога ќе се преселат во различните градови. Ако сакате да дознаете понатаму за што се зборува, прочитајте „Маската од Венеција“ од Розалинд Лејкер.